Отворено турско катче на Универзитетот Гоце Делчев, лоцирано во просториите на кампусот на Филолошкиот факултет. Предвидено е секакви активности во однос на изучување на јазикот и културата, литературни читања, посета на познати професори, поети, истакнати научници од Турција. Катчето пред се е наменето за турските студенти кои учат на универзитетот. Изминативе 8 години на УГД се пријавиле и запишале околу 400 студенти од Турција. Во моментот има околу 120 активни студенти, а оваа година се пријавија и го изучуваат македонскиот јазик околу 60 студенти. Концептот на отворањето на ова катче е всушност по истиот оној концепт на кој што веќе е отворено и американското катче на универзитетот. На отварањето на катчето присуствуваше и амбасадорот на Турција во Македонија. Bu iki ülke arasında Верувам дека ова ќе придонесе во уште поголемо зајакнување на културните односи помеѓу двете земји и секако уверена сум дека ќе допринесе и за студентите кои се во катедрата по турски јазик и книжевност. Ve burada Türkiye hem Türkiye'den gelen Но соработката со Турција и општина Штип не застанува овде. Оваа можност ја искористив и да остварам кратка средба со амбасадорката на Република Турција во Македонија, за да во иднина се договориме да ја продлабочуваме соработката, па дури и да договориме збратимување на општина Штип со некој од градовите од Република Турција, така што има многу бенефити од оваа средба која што се случува денеска во Штип. Отварањето на катчето е во склоп на одбележување на 21 декември, денот на настава на турски јазик.